Да, продолжуваме со емисијата. Како што најавивме, тука е господинот Јасмин Реджепи од невладината организација Легис. Господине Реджепи, добро дојдовте во студио 10. Добро утро, добро најдов. Се реактуализира некако состојбата со мигрантската криза или со мигрантската рута која поминува низ Македонија, со едно видео кое го објави телевизија 24, потоа го објави лондонски Гардијан, каде што видовме мигранти во долна облека во Кумановско Лојане, како се враќаат од српска граница. Тоа видео предизвика доста реакции, доста контроверзи. Имено информациите беа дека тие се враќаат од страна на српската полиција, каде што се буквално грабени и потоа се пуштаат назад. После информацијата на лондонски Гардијан реагираше српската полиција, каде што кажаа дека тоа не е точно, дека не ги вратиле тие, но сепак тие се информациите, кои се вашите, бидејќи вие, знам, работите на терен таму, запознаени сте. Да, ние бевме на лице место кога се случија тие немили настани. Велам настани затоа што не е еден инцидент, туку нешто се случуваше целиот викенд. Нештото им се случи на, како што ние забележавме, 4 групи на луѓе. Првите беа од Бангладеш, другите беа од Сирија и сите ги дадоа истите искази со кои што ние имавме можност да разговараме. Тоа е дека ова им се случило на територија на Република Србија, дека им се случило од полицајци, од официјални лица и дека биле претепани, дека им биле одземени телефоните, парите, облеката, обувките и вратени назад. На местото каде што се враќаат назад, тоа е еден асфалтиран пат од границата со Србија кон Македонија, кој што поминува, кој што оди на кај селото Лојане, кој што е многу блиску, и пред се од другата страна на границата, таму има дури и пункт полициски, има контейнер ставено, значи скоро секогаш кога сме излегувале на терен, секогаш има полиција на другата страна од границата. И таквите тврдења дека ова не се случило се ствари кои што треба да се се скандалозни и бидејќи потврдуваат или велат дека тие не ја контролираат својата граница. Исто така велат дека тоа го прават заедно со тимови од Унгарија и од Австрија, доколку тоа е така, тогаш како е возможно тие да немаат по еден свој полицаец меѓу тие странски тимови, бидејќи кај нас со години веќе јужната граница се обезбедува, кон Грција се обезбедува и со странски тимови, претходно со тимови од граничната полиција од Вишеградската група, сега и со Фронтекс, и во секој од тие тимови има по еден полицаец од граничната полиција на Македонија и нема начин како да се избега таа одговорност или да се нема информации што им се случило на територија на Република Србија. И таквата скандалозност тоа е веќе работа која што треба да истражат органите таму во Србија, бидејќи работите беа премногу видливи, нашата полиција потврди дека дел од нив дојдоа во транзитниот центар Табановце, беа сместени, им беше пружена медицинска помош, излеговме пресед за да ги облечеме, за да ги сместиме сите работи кои што вообичаено ги правиме таму на терен. И сите тие изјави се поклопуваат. Сега, ние немаме ингеренција, ниту невладините, ниту меѓународните организации, ниту нашата полиција да врши истрага на територија на Република Србија, но битно е да се знае дека што се случува и дека тоа не е во ред. Бидејќи тие луѓе, без разлика на нивниот начин на влез во земјава, регуларен или ирегуларен, тие си имаат свои права. Човековите права се за сите луѓе на една територија, без разлика дали се граѓани или се туристи или имаат регулиран престој или немаат регулиран престој. И такво нешто не треба да им се случува ниту на нашата територија, ниту на нивна, ниту такви на таков начин да се враќаат кон нашата територија. Посебно бидејќи знаеме дека имавме некој сличен момент кој што се случи исто полициско насилство од страна на српската полиција, ги враќаа назад луѓето истепани и еден од тие мораше да остане на Табановце неколку месеци бидејќи му беше скршена ногата.
и требаше да се изврши операција, имаше шипки, штрафови, чуда и сето тоа беше на наш трошок. Зошто да прават нешто што е забрането по закон на нивна територија и да не ги враќаат ние да ги санираме последиците. Тоа не е во ред и тоа треба да се исправи, коригира и треба да се мониторира за да не се случи понатаму. Добро, вие ги следите бидејќи сте таму, но јавноста не знае многу за нив, ретко излегуваат во јавност овие немили настани. Овој предизвика реакции бидејќи го објавија странски меѓународни медиуми, па затоа реагираше српската полиција. Инаку, како и што вие велите самиот, тоа се случува. Добро, имаме ли од тогаш, тоа било значи еден период каде што имало таков начин на постапување, каде што ги ограбувале, ги соблекувале, ги враќале назад, потоа продолжи ли таа пракса или прекина? Треба да знаеме дека сите овие луѓе кои што беа жртви на тоа полициско насилство во Србија, сега се повторно во Србија. Значи, иако целта може би им била да ги обесхрабрат или да се покажат пред Европската унија колку тие силно ја бранат границата, сепак овие луѓе не се тргнати за да останат во Македонија или во Србија. И затоа не гледаме за оправдано било какви рестрикции не можат да помогнат тие луѓе да се спречат за да стигнат таму каде што треба. Нема никакви за сега реакции од официјалните, но дали продолжува, да. Значи, но бидејќи иако нема никакви, значи немаме ништо од омбудсманот од Србија или од меѓународните организации кои што се таму, праксата на враќање на бегалци продолжува, значи кои што поминуваат. Имавме неколку случаи повторно насилство, но не и на овој брутален и срамотен чин на дехуманизација на луѓето кои што не се случуваше во тој период каде што беа соблечени и дехуманизирани, значи на вратени на еден шокантен начин. И луѓето таму и ние на терен и локалците сите бевме шокирани кога го видовме, бидејќи ете неколку месеци претходно можевме да видиме такви некои слики кои што доаѓа на медиумите од Газа и не ни се веруваше дека такво нешто се случува кај нас. Во однос на, вие спомнавте една фраза, велите Србија да се покаже пред Европската Унија. Европската Унија има поставено меѓународни тимови, тука е мисијата Frontex, која се обидува да ја спречи таа миграција колку што можат. Мислите ли дека се работи за некакви, ајде да речеме, тајни инструкции на Брисел кои овие земји членки да на секој начин да ја спречат миграцијата? Постои ли нешто такво? Бидејќи сме на терен од 2014 година, тоа се полни 10 години скоро, тоа што можеме да го забележиме низ целата таа низа на година е дека секогаш кога Европската Унија бара да се направат построги мерки на границите за поминување на овие луѓе, не се случуваат инциденти. Значи, самото барање да се заоштрат мерките, тие служби или тие индивидуи, тоа треба да се истражи понатаму, постапуваат своеволно, постапуваат спротивно на законот. И затоа не е прв пат, но на овој начин е прв пат да се случи, затоа беше и шокантно. Неколку дена пред да се случи ова, негде околу 2 или 3 дена, имаше самитот меѓу Европската Унија и Србија во однос на чување на границите и справувањето со миграција и како резултат на истиот го видовме ова што беше покажано ексклузивно кај вас на ТВ24. Па ние имавме вакви слични примери, например, уште по-северно, да речеме, од хрватската полиција, тие беа документирани, таму снима и странски новинари доста правеа стории за тоа, дека таму ова прилично често се случува ваква лоша пракса, каде што мигрантите се тепани, малтретирани. Да, имаме такви пракси кои што не сакавме не се надевавме дека ќе се случат и кај нас. Како што спомнавте, помеѓу Босна и Хрватска, начинот на враќање од Хрватска на луѓето беше таков. Исто така, ригорозен е начинот на враќање на луѓе и со насилство од Унгарија кон Србија, од Романија кон Србија, од Бугарија кон Турција,
Така да, Европската Унија мислам дека не прави доволно за да ги заштити тие луѓе, да ги заштити нивните права, бидејќи давањето слобода на овие земји кои што се на тие некои граници на Европската Унија или ги смета за препреки на миграцијата, не сме да случи, не сме да биде злоупотребена на таков начин. Мигрантската рута беше прилично актуелна, тоа беше 2014-2015, кога ги имавме оние сцени во Гевгелија, каде што имавме мигранти доста и на наша територија, каде што имаше еден огромен наплив на мигранти. Потоа некако како состојбата да се стабилизираше и сега во последните години не се зборува многу, но исто така проблем е што мислам дека дел од населението верува дека тоа е на некој начин завршена работа, но таа мигрантска рута функционира цело време, таа константно се тече. Значи зборувам за нашата територија. Да, бидејќи иако ги немаме тие милиони, стотици илјади луѓе кои што доаѓаа или да речеме во октомври 2015 имавме најголемиот број од 13.000 луѓе кои што во 24 часа транзитираа низ Македонија. Сега таа бројка е далеку помала, но миграцијата е феномен кој што не може да се спречи. Без разлика на сите притисоци, на сите желби на експертите, едноставно тие луѓе си имаат пуш фактори на што ги бутка од тие земји и си имаат пул фактори на што ги влече кон тие земји каде што земји дестинации, значи конкретно во Европската Унија, и тие се спремни на се само за да поминат. И скоро и да немаме ден каде што нема некоја група од 30 до 50 луѓе кои што успеале да се пробијат и да поминат низ Македонија, а исто така нема ден каде што нема преку 100-150 луѓе кои што се обидуваат, па на крај се враќаат назад кон Грција за да се обидат повторно. Добро, кој е ставот сега, која е процедурата во Македонија на институциите во поглед на овие мигранти? Дали они, значи, ова што го кажувате е веднаш обито да се спречат воопшто да не влезат во Македонија. Но откако ќе влезат, што понатаму? Бидејќи тие претпоставувам не сакаат да се вратат назад, сакаат да продолжат понатаму, кој е ставот на нашите институции? Што прават тогаш? Значи вака, кога ќе бидат затекнати на наша територија со ирегуларен влез мигранти или бегалци, посебно сега откако веќе година дена откако го имаме Frontex, на сите им се дава правото да побараат азил, да бидат сместени во транзитниот центар во Винојук и да бидат регистрирани, за да знаеме кој влегол на наша територија. Не многу луѓе го искористуваат тоа право, а повеќето бараат да бидат вратени назад кон Грција, за да се обидат повторно. Зошто? Затоа што тие веќе исплатиле средства на криумчарите за тие да ги пренесат од една до друга точка, од една до друга граница. Тие рестриктивни мерки, уште од 2016 година кога се затвори така наречената балканска бегласка рута, начинот на кој што Европската Унија го направи со Турција и тоа што ни го наметна на нас како земји долж рутата, всушност им отвори работа на криумчарите. И тука се вртат многу пари, за несреќа на овие луѓе, и тие мора да најдат начин како да ги исплатат. Штом веќе ги исплатиле, тие не сакаат да останат, туку сакаат да се вратат повторно, значи рекламација на услугата и се обидуваат. Имаме некогаш случаеви каде што по десетина пати се обидува еден ист човек да помине, ги помине 11-тиот, 15-тиот пат. Да, во однос на, како што велите, криумчарите, тоа сигурно постои на наша територија, истиот шаблон се земаат луѓе, се носат до северната граница, да речеме, или можеби и до Бугарија, не знам, и се зема пари за тоа. Многу постојат сомневања дека во тоа е вклучена и самата полиција. Имате ли вие некакви информации за тоа? Ние како невладини организации немаме таков мандат. Ние на местата каде што работиме, да речеме доле во Гевгелија, такво нешто е неприметно, бидејќи таму се наоѓа Frontex, таму е граничната полиција, од друга страна горе на север исто така во транзитниот центар во Табановце работиме заедно со сите други организации, работиме со граничната полиција и на местата каде што се
селата од каде што поминуваат кон Србија преку планините, полицијата не се наоѓа, ретко. И затоа не може да се забележи, да се види дали е тоа така или не. Едноставно тоа е работа на истражните органи кои што треба да ги извршуваат. И има еден куп случаи каде што индивидуалци, без разлика дали работат во полиција или други професии, биле мешани поради некои своји причини. Но дали е тоа и колку е организирано, тоа е веќе работа на други институции. Да, вие тоа не можете да го процените, се разбира. Во однос на приватните центри, значи како што ве разбрав пред малку, кога тие мигранти или бегалци се на некој начин фатени од нашите органи, се носат во приватните центри, таква е процедурата, и тогаш тие можат или да побарат азил, или да бидат вратени назад. Да. Значи тие, доколку е се по процедура, не може да бидат пуштени да одат понатаму да одат. Не, значи остануваат во транзицијот центар во Винојук. Ми се разгледува барањето на мерата за азил и после одредено време МВР носи одлука дали може тие луѓе да оди процедурата понатаму. Доколку оди понатаму, доколку се прими апликацијата за азил, имаат основано барање, тогаш биваат префрлени во Скопје, во Визбегово, каде што имаат можност да останат додека им трае целата процедура. Имаме ли некакви податоци на колку процентуално им се одобрува барањето за азил? За жал, од 2016 година до сега немаме ниту еден случај на бегалци или мигранти кои што добиле, на кои што азилот им е одобрен или имаат статус на бегалец, но имаат негде 10 луѓе кои што имаат добиено до сега само специјална заштита, кој што е од хуманитарни причини и која што е од година на година се продолжува. Значи азил буквално не е одобрен на никого. Значи Македонија не одобрува азил во пракса. Да, затоа што иако го возможува тоа теоретски право да го побарат. Да, законски го имаме како право. Имаме многу луѓе кои што, да речеме, престојуваат во Визбегово, кои што побарале можност да работат. Значи во азил центарот во Визбегово, бидејќи според законот после 6, односно 9 месеци на престој и додека се разгледува барањето за азил, ти имаат можност од МВР да им даде, имаат законско право МВР да им даде матичен број, со тој матичен број да отидат да отворат жиросметка и со тоа да конкурираат на пазар на труд. За жал, немаме такви одобрувања, бидејќи одредени службеници во МВР сметаат дека немам потреба да се замарам со папирологија, со бирократија, ќе се заминат и онака, нема да седат и со сите тие оневозможувања луѓето да, навистина не можат повеќе да останат, бидејќи не може да бидат на терет. Секој тие луѓе има достоинство и достоинствено бараат можност за работа, си го заработат левот, не ние да ги храниме, не ние да им даваме сместување. И во ова време кога Македонија увезува од други земји странци за работна сила, навистина е бесмислено на истите кои што ги поминале тие контроли законски, бараат азил и се наоѓаат веќе тука кај нас, некои од нив научили македонски, зашто да им се овозможи легално да работат, да останат, се додека им трае процедурата. Така ќе се олесни на самиот систем, ќе му се олесни на Министерството за труд и социјална политика, кој што има ингеренција врз Центарот за азил. Треба да одобрува средства. Каква е состојбата во транзитните центри? Порано имаше критики на почетокот кога се направија, сега како е? Значи, тие се направи на места каде што никогаш немало инфраструктура претходно, но благодарејќи на тие донации од целиот свет, инфраструктурата е направена, функционираше безпрекорно додека сите тие поголеми организации беа на терен. Кога се намали бројката и кога имаме од 20 до 50 луѓе на ден, самите донатори ги гледаат сите овие работи како некои си проекти, како бројка, велат вие немате доволно луѓе за да ние можеме да одвоиме средства. Да речеме, голема е сумата која што за еден таков транзитен центар или популарно кажано камп да функционира, потребни се многу средства, многу пари, без разлика дали имаме 10, 50, 100 или 500 луѓе, или да нема капацитет, до 500 луѓе. И
тие се трошоците, тие се потребите кои што треба да се платат луѓето таму, да се плати струјата, да се плати интернетот, да се плати чистењето, се уште се употребили, иако некои работи треба да се дотрајани, веќе се работи за негде околу 7-8 години од како се направени и треба да се направат измени, но донаторите сметаат дека за толку мала бројка на луѓе која што се сместува таму годишно, односно дневно, никогаш не го гледаат годишно, бидејќи годишно се работи за поголема бројка, сметаат дека не треба да се инвестира. Се надеваме дека еве со ова што привлече внимание дека Европската унија и големите меѓународни организации ќе обратат малку повеќе внимание на условите кои што се во нашите транзитни центри, во тоа на што ние го работиме, за да можеме да се грижиме подобро за тие луѓе на терен. Да, кога зборуваме за Европската унија и за политиката на Европската унија кон миграцијата, ми се чини дека некако како ставовите да еволуираат, но на полошо, ајде да речеме, во однос на таа миграција, бидејќи ако порано имавме, кога беше германската канцеларка Меркел, отворени врати за мигрантите во екот на најголемата криза, со јакнењето на европската десница во многу држави, почнувајќи од Италија, која сега гради кампови во Албанија да ги смести, тоа е веќе завршена работа и во албанскиот парламент завршени се процедурите таму за тие кампови, па до сите држави јакнењето на десницата, каде што веќе отворено се зборува и за масовна депортација на мигранти. Ми се чини дека Европската унија како полека да го менува ставот на полошо во поглед на ова прашање. Да, за жал секогаш се врзани тие работи со политиката, дали е десничарска, дали е популистичка, дали мора да извадат секогаш некој непријател да обвинат некого за сите кризи во кои што се наоѓаат земјите во Европската унија или самата Европска унија. И тоа секогаш е кон најмалите и незаштитените, оние кои што имаат помалце права или немаат воопшто права гледано од нивна страна. И поради тие причини така и се однесуваат. Тоа што Албанија го направи со Италија, ние сметаме дека е тотално неисправно, бидејќи таква иницијатива имаше во Британија, каде што сите баратели на азил ги сместуваа на бродови надвор од тлото, а после тоа требаше да ги однесат во Африка, без разлика за кои луѓе од која земја доаѓаат и со која намера доаѓаат на британскиот остров. Но се надевам дека можеби ние сме доволно гласни или имаме начини и механизми да ги спречиме тие работи, како што беа спречени во Британија, и се зависи од тој невладен сектор, сите тие организации за човекови права кои што се борат за овие луѓе, бидејќи тие се безгласни во нашите општества, а ние мораме да бидеме нивниот глас. Што мислите за политиката на Европската унија? Ќе одели понатаму на радикализација во поглед на ова прашање или сепак ќе се стабилизира? Ќе победи хуманоста на некој начин? Тоа што го гледаме за сега е дека се движи една по една земја членка се движат кон таа десница, кон тој популизам, и мора да дојде до заострување на односите, се додека не сватат сите оние кои што уживаа во слободата и правата на таа Европска унија предходно, дека се загрозени, додека тие не сменат политиката на самиот континент, а се додека бидат десничарските влади на власт, не можеме да очекуваме ништо друго освен она што го гледаме во Бугарија, во Унгарија и други, Чешка и други земји кои што... Добро, обвинувањата со кои се гради таа атмосфера, ајде да речем, во Европската унија, се дека мигрантите не се вклопуваат во европските општества, дека не се вклопуваат во демократските традиции и вредности, дека не се асимилираат, дека не ни сакаат да се асимилираат во тие општества, потоа дека од тоа произлегува криминалот таму. Многу често ги гледаме ние примери кои се посочуваат каде што мигранти направиле ова или она во
било која земја и тоа е сентиментот врз кој се гради оваа атмосфера. Треба да знаеме дека во европските земји дел од нив навистина вложија напор да ги уредат своите закони, за да можат да работат со овие бегалци или мигранти или баратели на азил во нивните земји, а дел од нив категорично одбива. Кога категорично одбивате да преземете таа обврска, тогаш ги оставате останатите да се снаоѓаат сами, да им биде потешко. Од друга страна, воедно правите да вашиот систем не може да одговори на потребите за интеграција на овие луѓе кои што сакале вие или не се наоѓаат на ваша територија. Додека земјите како Германија, тие се меѓу најуспешните, или Швајцарија во начинот на интеграција на сите новодојдени во нивна територија. Тоа што можеме да го забележиме како инциденти или слично се случува повеќе не од луѓе кои што дошле вчера и завчера, не луѓе што дошле 2015 година, туку од она втора или трета генерација на да речеме мигранти, на луѓе кои што од тие поранешни нивни колонии дошле, како да речеме во Франција или во Белгија, и за кои што општеството не вложило максимум за да ги интегрира. Ние не го употребуваме зборот асимилација, бидејќи тоа е погрешно. Не можеме да асимилираме луѓе, не се наоѓаме 40 некоја година, туку напротив, тие луѓе треба да се прифатат со тие културни разлики, но треба да им се покажат и да се научат како функционираат сите граѓански права и обврски, како функционира општеството и да можат полесно да се интегрираат, и тоа се вика интеграција во општеството. Има земји кои што се добри во тоа и успешни, но земји кои што се неуспешни, тие многу полесно ја префрлаат вината кон мигрантите, односно бегалците или барателите на азил, а не кон самите себе и кон своите институции. Да, да не заборавиме дека во моментов во Македонија има една различна категорија на бегалци од онаа на која сме навикнале, тоа се бегалците од војната во Украина. Има доста украинци во Македонија. Дали ја следите и таа состојба, каква е состојбата со овие луѓе, како е решено тоа кај нас во однос на престојот, на работа и така натаму? Да, Легис како организација која што пред се работи со миграцијата, со бегалците, не ги двоиме било кои луѓе кои што доаѓаат на наша територија. И затоа, еве веќе 2 години од почетокот на војната во Украина, ние бевме првата организација која што испрати хуманитарна помош преку амбасадата на Украина во Македонија, ги испративме во Украина, а исто така имавме неколку проекти кои што требаше и работевме со бегалците од Украина кои што беа дојдени тука, имаа потреба да им се пружи дали правна помош, дали хуманитарна помош, да им се објаснат начинот на функционирање на државата, да им се најдат станови за да бидат сместени, бидејќи за разлика од овие што имаат ирегуларен престој и кои што се баратели на азил, за бегалците од Украина тие може да дојдат слободно во Република Македонија без никаков проблем и да останат на основа на хуманитарен престој, кој што е исклучок за нив. Што се однесува до таа група на бегалци, најдовме на еден проблем кој што е сличен на овој со претходните, а тоа е дека додека го имаат тој хуманитарен престој, немаат можност да работат. А истите тие луѓе, значи, треба да се најде соодветна законска можност да може да останат, да, од хуманитарни причини на наша територија, но да не бидат ничив терет и да им се овозможи, значи, да бидат вработени и да може да конкурират на пазарот на трудот во Република Македонија. Вака треба државата само да плаќа за нив директно. Да, или хуманитарните организации, тогаш сето тоа е на терет на нас како општество, а ние не смееме да си дозволиме такво нешто, напротив треба да се најдат, ние имавме и предлог за законски измени кои што се наоѓа во собранието, комисиите се малку зафатени овие последни денови. Се надевам дека можеби ќе успеат да освариме контакт и да разговараме на оваа тема со Комисијата за труд и социјална политика, за да може да видиме како може да полесно да се решат овие нивни проблеми и да им го вратиме достоинството на овие луѓе.
Да, кога зборуваме за хуманитарни кризи, хуманитарни катастрофи, најголема во моментов е она што се случува во Газа или на територијата на Израел и Палестина. Таму имаме една ситуација која веќе се опишува како ужасна од почетокот на израелската интервенција, преку 30.000 убиени палестинци од почетокот на интервенцијата, милиони раселени, и се чини дека иако светските сили повикуваат на примирие, засега не гледаме некакви знаци дека тоа брзо ќе се случи. За жал, значи ние како хуманитарна организација, како што реков, работевме веќе 2 години со украинците. 10 години сме на терен со сите овие кои што поминуваат низ транзитните центри или транзитираат низ земјава. Еве веќе 1 година од катастрофалниот земјотрес во Турција, каде што исто бевме присутни, однесовме голема помош од граѓаните на Република Македонија за да им се олесни на тие наши соседи, братски народи, од кои што пак, кога ние сме имале потреба, исто така тие веднаш интервенирале. И исто кога почна овие случувања, веќе овој 5-ти месец некаде, ние како хуманитарна организација отворивме еден апел за собирање на средства за да можеме да испратиме хуманитарна помош во Газа. Иако е тоа најтешката мисија која што сме имале до сега, значи не во однос на собирање на средства, туку во однос да се реализират сето тоа таму, во такви услови на секојдневно бомбардирање на гињање луѓе. Ние сепак успеавме преку нашите партнери од Турција, нашата помош да стигне во Египет, од Египет во Газа и да биде поделена храна во името на граѓаните од Македонија. И со тоа да го исполниме, да речеме, таа наша грижа да видат дека сепак поголемиот дел од граѓаните се загрижени за тоа што се случува таму. Да, иако тие луѓе се неохранети, гледаме последните денови многу деца умираат гладни, посебно оние кои што се со посебни потреби и нема посебна храна за нив, за жал. Сепак тоа што е најбитно за тие луѓе таму е мир. И тоа што ние го баравме изминативе месеци беше и правевме притисок на нашите власти, како секоја една организација во светот, е тоа да повикаат на мир. Не да се заземаат страни, туку едноставно не смее да се дозволи војната таму да продолжи во такви услови, бидејќи страните се несразмерни и тоа што го гледаме дека гинат само луѓе кои што се цивили. Да, може ли да видиме некаков нов мигрантски бран кој би произлегол и од оваа војна, бидејќи досега не знам според статистиките, но некако како да не сретнував многу палестинци, не знам, вие знаете подобро за тоа. Можеме ли да очекуваме нешто такво? Оние палестинци кои што ги среќававме во изминативе години беа луѓе кои што биле излезени предходно, биле бегалци уште од времето на 48 година. Од претходните војни, да. Да, и тие биле бегалци дали во Јордан, дали во Либан или во Сирија. И од таму се движеа преку Турција, Грција, Македонија продолжуваа понатаму. Тоа што алудираат сите овие нови строги мерки на што Европската унија сака да ги наметне на Балканот е да се заштити од таква една ситуација, бидејќи иако Соединените американски држави и Европа се децидни во ставот дека не треба тие луѓе да бидат раселени од Газа и протерани кон Синај во Египет, не се исклучува можноста дека можеби ќе дојде до тоа. Секојаш мора да постои план Б, а доколку дојде до такво нешто, тие луѓе сигурно нема да останат во Египет и во Синај, туку ќе го најдат својот начин како дали преку Јордан или преку Египет, дали со бродови чуда да дојдат на наше тло. Тоа е всушност повторување на ситуацијата со бегалците од Сирија. Да. Кој го предизвикаа големиот мигрантски бран. Да, иако се работи за помала бројка на луѓе, негде околу 2 милиони, сепак 1 милион да се упати кон Европа е нешто што го имавме и ќе биде реплика на сликата на 2015 година.
Да. Се чини дека кога зборуваме на крај, еве вака како еден заклучок за сите овие кризи и бегалски и мигрантски проблем се од една страна војните действија, од друга страна економските проблеми. Се чини дека ако бараме системско решение, тогаш решението ова што го зборуваме ние за прифат на овие луѓе, за сместување, за интеграција, понатаму, сето тоа е нешто што се прави принудно поради ситуацијата. Но ако зборуваме за системско решение, значи зборуваме за подобрување на состојбата во земјите од каде што тие доаѓаат. Нема друг начин, не постои. Значи, ако земеме предвид дека двата најголеми пуш фактори за тие луѓе се војните и економската нестабилност или криза, тоа значи дека треба да поработиме малку на правдата и еднаквоста во светот, односно дека побогатите земји мора да создадат услови тие луѓе да останат во своите посиромашни земји, или пак оние земји кои што ги создаваат војните и им продаваат оружје да прекинат веднаш со тие активности и да вложат максимум напор за да се воспостави мир, праведно општество, за тие луѓе да си останат во своите земји, да не бидат принудени да доаѓаат кон Европа, без разлика дали на Европа дел од таа работна сила и одговара или не и одговара понудување на континентот, па после се соочува со можноста за интеграција или за неуспешна интеграција. Сепак треба, значи тоа уште 2015 година на тогашните посети кога доаѓа на јужната граница на многу дипломати кои што понатаму стана и високи функционери на ЕУ, им го кажував, не можете да размислувате за градење на не знам какви огради, тие луѓе го најдат начинот ќе поминат. Морате да ги спречите војните во тие земји, мора да ги спречите хуманитарните катастрофи, економските кризи за да можат да останат таму каде што се. Се разбира. Добро, господине Реджепи, ви благодарам за ова гостување. Благодарам вам. И со ова гостување на Јасмин Реджепи од невладината организација Легис го завршуваме ова студио 10. Почитувани, ви благодариме на довербата и вниманието. Останете со програмата на телевизија 24.